Краткотрајно, но силно невреме направи огромни штети на земјоделските посеви и лозја во Новоселани, село во општина Чешиново-Облешево. Тамошните земјоделци тврдат дека вакво спојување на небото и земјата досега не виделе, а штетите се најголеми кај оризовите насади и овошките. Така да штета има на многу работи, највише е на оризот, оризот мене е оштетен околу 70 до 80%, лозиња 100%, градинарство, пипер, патлиџани, такво домати, нели, све е тоа уништено. Градот беше големина како на орех, на лешник, нешто такво големина. Значи, многу голем со ветар и дури има и дрва има бутнати на некои делове. Од утринава, земјоделци од ова село помош веќе побарале и од општината. Веќе во општината е пријавено, со тоа што од моја страна поточно е издаден налог за формирање на комисија која ќе излезе на терен. Веќе лице е излезено на терен да направи првична фотографија и после тоа ќе постапиме согласно законот со кој е предвидено елаборирањето на самата штета. Во изминатите денови, регионот, но и цела држава се зафатени од поројни врнежи од дожд и силни ветрови, а штети има во неколку општини и тие главно се на однесени покриви, поплавени подромски простории и земјоделски површини.